Добар ден, почитувани. Две години пандемија на коронавирус, а сега и војна во Украина, откако Русија изврши неиспровоцирана инвазија врз нејзиниот сосед. Ова се тешки удари за светската економија и ја зголемуваат сиромаштијата во светот. Сепак, еден економски сегмент е посебно силно погоден – туризмот. Сезоната во ковид периодот во Македонија, како што велат туристичките работници, била спасена најмногу од туристите од Русија и Украина. Но сега мал број луѓе доаѓаат од овие земји. Државата, според нив, треба да обезбеди поголема флексибилност на визниот режим за туристите од азиските земји, како што тоа, впрочем, го направија Црна Гора и Босна и Херцеговина. Во центарот на Скопје периодов се забележува раздвиженост на туристи. Најголем број од нив доаѓаат од соседните земји, но има и од скандинавските, азиските и од јужноамериканските земји како Бразил. It was the first time that I came here and I loved this city. I had a good sight of it and I think that are many things that we are amazing. They are amazing to see. I loved the sculptures. I loved the history of here and I think that it is very nice. Освен главниот град на Македонија, туристите од Бразил рекоа дека го посетили и Охрид, каде биле фасцинирани од убавината на Охридското езеро и од вкусот на храната. По закрепнувањето на туризмот од ковид-пандемијата, оваа индустрија сега е соочена со нов предизвик – започнувањето на војната во Украина. Сезоната во ковид-периодот пред две години во Македонија беше спасена најмногу од туристите од Русија и Украина, како што велат туристичките работници. Но сега, поради војната, мал е бројот на туристички групи кои доаѓаат од овие земји. Ударот е веќе евидентен, значи, со самото избивање на војната после Олимписките игри, голем број на тури беа стопирани, но и голем број тури што беа стопирани пред короната, а најавени за оваа година, во затишје се, немаме потврда и голем е ударот нарочито на туристи од точно тие земји што се во конфликтот. Војната предизвика раст на цените на транспортот и енергенсите и тоа е едниот аспект за ваквата состојба. Но според Босилков, психолошкото влијание од војната кое создава чувство на несигурност е поголемо за намалениот број на посети. Со тоа во моментов многу групи на туристи од Украина и Русија, но и од Полска се стопирани или одложени. Стопирани се оние што се организирани екскурзии. Стопирани се воопшто, индивидуалци има, но не може да се руски да речеме своја иницијативно. Од Украина веќе не може да зборуваме дека тоа се туристи, повеќе се луѓе што избегале од таму, но финансиски се подобри и може да си дозволат како една екскурзија или како едно патување да си го представат сето тоа. И други туристички работници велат дека војната во Украина влијае врз туризмот во Македонија, повеќе индиректно отколку директно, главно поради чувството на нестабилност во Европа која се создаде по започнувањето на руската инвазија врз Украина. Тие велат дека Македонија за време на ковид кризата имала најмал пат на туризмот споредено со земјите во регионот и Европа. Босилков смета дека сега Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот треба да побара државата да направи поголема флексибилност на визниот режим за туристите од азиските земји, откаде може да дојдат солиден број на туристи, како што направиле Црна Гора и Босна и Херцеговина. Грција пак се надева на успешна туристичка сезона и покрај војната во Украина. Зголемените цени и загубата на стотици илјади туристи, велат извори од грчката туристичка индустрија. Според нив, само со откажувањето на руските и украинските туристи, загубите годинава изнесуваат околу 700 милиони евра за Грција, чија економија зависи од туризмот околу една четвртина од националниот приход. Грчката туристичка индустрија, погодена од пандемијата, се надева дека војната во Украина нема да го попречи закрепнувањето, иако веќе има стотици илјади откажани патувања. Ова свое очекување Грција го базира врз одлуката за укинување на ограничувањата за ковид, како оби да го живее клучниот сектор во земјата.
Војната во Украина избувна токму кога туризмот во Грција се враќаше во живот, при што официјалните лица се обложуваа на силна сезона по 9 години заклучување и ограничување. А по двете прегумени се опистане скедон миденикес, ευελπιστούμε όλοι ότι θα είναι καλύτεροι. Τα πρώτα μηνύματα είναι καλά, αλλά δεν μπορεί κανένας να ξέρει τι θα συμβεί στην πορεία. На исто мислење е и собственикот на продавница за накет Антонис Марис. Елпизуме оти ќе е калитери апо перси. Вевеа, ξεκινήσαμε πολύ καλούς Ιωνούς, αλλά λόγω πολέμου τώρα η ακρίβεια και όλα αυτά λίγο έχει κάτσει λίγο την κίνηση. Војната значеше загуба на околу 600.000 руси и 240.000 украинци кои ги откажаа резервациите, вели Лисандрос Цилидис, шеф на Федерацијата на туристички агенции на Грција. Според него, тие загуби изнесуваат околу 700 милиони евра за Грција, чија економија зависи од туризмот, околу една четвртина од националниот приход. Грција го затвори својот воздушен простор за руските летови по инвазијата на Москва врз Украина на 24 февруари во согласност со другите земји од Европската унија. Недостатокот од туристите акутно почувствуван на островот Крит, една од главните дестинации за патување во Грција. Руските и украинските патници традиционално имаат еден од 10 посетители на островот од кој русите се мнозинство, вели Никоса Халкидиадикис, председател на Синдикатот на хотели во Ираклион, додавајки, оваа клиентела нема да биде заменета. Иако руската инвазија донекаде ги намали надежите за силно закрепнување оваа година, сета надеж не е загубена. We decided to go to Greece because we went to Greece before the corona crisis and we had lovely memories and we just thought about coming back to Greece as a start post corona and post the crisis and it's a great feeling to be back. Запрашена во врска со војната Украина, таа вели. I also thought maybe it's not good to travel but we had so difficult 2 years behind us now and we said we need to go. We need to do something special for us. And we still with our thoughts with the Ukrainian people but we had to do something for us this time. Освен што го намали бројот на посетители, руската војна во Украина ги покачи цените на енергесите. Трошоците за енергија се зголемени за 70%, а храната и пијалоците се зголемени за 28%. Толку во ова издание на темата на неделата. Вашите мислења и коментари можете да ги испраќате на Facebook, Twitter и YouTube на македонската редакција на Радио Слободна Европа. Довидување, почитувани.